се крчмил имотот, се уништил ликот на еден од најубавите пазари во државата. Покриване 4 пати. Нестручно, неквалитетно, а 138 метри квадратни оставени се без покрив. Продажбата на млечниот пазар или пазарот за сирење е сомнителна. За тоа ќе се води посебна постапка. Посебна приказна е сточниот пазар кај терминалот. Угостителскиот објект во собственост на фирмата е продаден за екстремно ниска цена од 800 илјади денари или 13 илјади евра. За уредување на овој пазар, јавното комунално предпријатие Пазари инвестираше 4 милиони денари, за да потоа со промена на деталниот план, Општина Прилеп им го одзеде корисничкото право, што значи ЈКП Пазари го изгуби и овој имот.